Кој е одговорен за тргање на таблите од веќе избришаниот бугарски клуб со името на докажаниот соработник на фашистите Ванчо Михајлов? Одговорот на ова прашање поречи си 3 недели од затворањето на клубот, како да се претвора во одговор од милионска вредност. Откако пазарниот инспекторат, одговорајќи на прашање на Алфа уште пред 10 дена, се прогласи за ненадлежен, одстранувањето на таблата останува енигма дури и за Комисијата за заштита и спречување на дискриминација. Ке има ли институција во овој систем што еднозгаснато здружение ке натера да ја повлече таблата, а која според мислењето на комисијата генерално беше главниот елемент на вознемирување, извршен кон македонскиот народ? Прашува претседателката Весна Бендевска. Прашавме и во општина Битола, но и оттаму креваат раменици. Велат дека нив никој ништо не ги прашал, ниту кога се поставувала таблата, ниту пак сега некој побарал или пак им наложил да ја отстранат. Се интересираат и дипломати кои доаѓаат во Битола, но и ним им кажувам дека тоа не е во наша надлежност. Ни изјави за Алфа градоначалникот на Битола Тони Коњановски. Затоа пак ваквата незаинтересираност или пак намерното непостапување на институциите натера еден битолчанец правдата да ја земе во своји раце и со црн спреј да го покрие името на Ванчо Михајлов. Министре Спасовски, конечно моравме ние во Битола да го избришеме името на фашистот бугарски кој направи омраза на нашиот народ македонски со бугарскиот народ. Се надевам, натаму нема да дозволите крвнички имиња, напишал тој во својата објава. Овде, во некогашното еврејско мало, во оваа кујке која што е зад мене, која е исто така еврејска, единствено што во овие денови подсетува на постоењето на клубот Ванчо Михајлов е оваа црна табла која што беше избришана од револтиран граѓанин, но не и од институциите. Од друга страна, според Комисијата за заштита и спречување на дискриминација, клубот Иван Михајлов бил регистриран на адреса на периферијата од Битола, а здружение со име како на таблата која е поставена на објектот во центарот на Битола, клуб Ванчо Михајлов ВМРО, не постои. Инаку, минатата недела, во Основниот суд во Битола беше прекината прекршочната постапка против бугарскиот клуб и неговиот претседател Љупчо Георгиевски, бидејќи основното јавно обвинителство сега поведе кривична постапка против Георгиевски за предизвикување национална и расна омраза и нетрпеливост, како и ширење расизам и ксенофобија преку компјутерски систем. Одбраната на Георгиевски пак најави дека правдата ќе ја бараат во Страсбур.